Благодарам. Колешке Лазаревска, не само што манипулирате со граѓаните, вие очигледно имате и кратко помнење. Да ве потсетам, само што ја презедовте власта од 1 јуни 2017 година, вие веднаш им го скративте 5% покачување на пензионерите, кое што беше предвидено со законот, а беше предвидено од претходната влада. Второ, дали ВМРО-ДПМНЕ земаше кредити за пензии? Почитувана колешке, пензиите и тогаш се исплаќаа на први секој месец, редовно се исплаќа и пензионерите беа спокојни. Но сега оваа влада зема кредити за купување на апарати за коцкање. Сега во оваа влада цвета криминал и корупција, цвета бизнисот со дрога. Со тоа можете да се пофалите. И на крај, што се случи со криминалот во пензискиот фонд? Нели Мила Царовска најавуваше криминал, за на крај да каже дека е грешка. Затоа вие објаснете ни што се случи со дупката и со криминалот во ПИОМ. Благодарам. Има збор пратеничката Пешевска Жаклина, повелете.